Suna se Darko Mijalkov. Gospodine Darko, vi blagodaram najprvo za učistvoto i za ovu informativan dvuk. Vi ste na televizija Nova. Bi sakala da ve prašam, barањето, едно од барањето основно, вчера, што беше објавено на мирниот протест, се токму организирање на предвремени парламентарни избори. Кои се другите барања и што содржи овој македонски народен документ, насловен избори се за Македонија? Македонскиот народен документ беше вчера првпат јавно соопштен на нашиот 54. Протест поред, каде што сфативме дека идејата и целта на мнозинството од нашите поддржувачи е дефинитивно да се спроведат нови избори, нови парламентарни избори во Република Македонија, и тоа што е можно поскоро. И за таа цел имаме, значи, уште едно барање до Собранието на Република Македонија, што поскоро да се свика седница со единствена точка на дневен ред, значи, распишување нови парламентарни избори, кои што ќе бидат во најкус можен рок. Така да тоа се во главно оние главни барања кои што се содржат во македонскиот народен документ. Колку сметате дека истрајноста на народот ќе биде доволна со оглед на тоа што предолго сме во една политичка институционална криза која трае повеќе од 2 години? Па сметам дека, еве како што гледате, веќе бидејќи сите линии беа поминати, нема да дозволиме, како што кажаме, црвено-жолтата линија за крај да биде помината. Еве не 55-ти ден денеска овдека, повторно на улиците, повторно се организираме. Како што гледате, мене ме радува тоа што од ден во ден сме се побројни и побројни, имаме се поголем број на поддржувачи, се повеќе луѓе стануваат свесни во каква состојба се наоѓа нашата држава, така да апсолутно не се секираме дека ќе успееме да истраеме, така да единствено можам да им порачам на сите оние кои што го кочат процесот, што побрзо да направат се за откочување на оваа политичка институционална криза во која што се наоѓа нашата држава, бидејќи, еве како што обелоденивме и вчера, во најскоро време ние ќе превземеме одредени оперативно-тактички методи кои што во овој момент не можам да ги соопштам. Се разбира дека станува збор за демократски процес, еден мирен и фин демократски процес, кој што ќе продолжи од наша страна во насока на исполнување на нашите барања, а тоа е целосно фрлање на тиранската платформа. Ние како граѓанска иницијатива нема да дозволиме да биде избран председател кој што не се откажало тиранската платформа, нема да дозволиме составување на влада која што ќе биде составена по мерак на премиерот на соседната Албанија господинот Еди Рама, и нема да дозволиме кантонизирање и федерализирање на нашата држава. Така да за истрајноста апсолутно не станува збор, сметам дека како се оствари она барање за одржување на предвремени парламентарни избори. Како очекувате да биде исход од тоа? Апсолутно, новите парламентарни избори ќе вратат демократијата и демократските процеси повторно ќе оживеат во нашата татковина, но доколку некој и повторно после тоа посегне по мирот и стабилноста на нашата држава и повторно почне да наметнува некакви услови за формирање на влада, што беше пример во случајот со тиранската платформа, кој што беа, значи, самата тиранска платформа, ја се гледам како уценувачки фактор за составување влада. Ние повторно ќе делуваме, повторно ќе излеземе на улиците и повторно ќе бараме нови избори, се додека сите оние работи кои не се стават во предизборниот период, за кој што народот ќе гласа, не се спроведат веднаш по изборите. По изборите не прифаќаме, значи, никакви платформи, никакви барања, никакви уцени, никакви наметнувања од ничија страна. Бидејќи Република Македонија не е ничија својина. Ова е држава на македонскиот народ, не е држава на странски платеници, не е држава на странски амбасадори, затоа нема да дозволиме нивно мешање. Сметам дека ние, народот на Македонија, треба да одлучиме во кој правец ќе оди нашата држава. Господине Дарко, ви благодарам за вашето учество во информативниот блок токму во вестите на телевизија Нова.